Нашата програма е амбициозна, а истата предвидува младински културен центар на местото на стариот театар во Велес, затоа што нашиот град е единствениот поголем град кој нема младинска сцена, рече носителот на листа за советници на Левица Димитар Апасиев. Вели, младите креативци нема каде да творат, младите бендови нема каде да свират, рече тој. Следната младинска мерка е отварање на автономни културни социјални центри по принципот на сквотирање на јавни површини кои што се запуштени, како и фабрички хали. Тоа е познат европски метод на оплеменување на запуштени индустриски зони од страна на млади уметници. Предвидено е и реотварање на киното и изградба на мавзолеј за Рацин, односно вадење на неговите останки од спомен костурницата и изложување на соодветно место, она што Рацин го заслужува, порача Апасиев.